претседателке. Почитувани колеги пратеници, почитуван заменик министер за финансии, почитуван колега Маријанчо, јас само ќе ви реплицирам во делот на измената и дополнувањето на намалувањето на данокот на додадена вредност од 18% на 5% за суровото масло за јадење. Јас би ве прашал, како е возможно еден стратешки производ да влегува со 18, а да излегува со 5? Сега ми е јасно дека вие се залагате најмногу и кога бевте на власт, кога ја донесовте одлуката, слободната одлука за потпишување со Република Србија. Место да ги штитите производителите, вие ги штитите најмногу трговците, да ги кажем телефон трговци, кои слободно може да увезуваат и да плаќаат 5% на маслото за јадење. Уште на првото читање ви реков дека производителите своето масло го намалија од 6 до 8 денари, а денеска е намалено за 10 денари од цената што беше од 86 денари по литар. Што се однесува, пак ќе ви кажам, за сончогледот. Временските услови во Македонија за одгледување на сончоглед се променија. Не може на 40 степени да се одгледува сончоглед и да се добијат овие приноси што треба да ги задоволат околу 25.000 тони сурово масло за потребите за една година.